Në këtë edicion lajme, shiftuar është nën kryetari VMRO dhe pëmënes Tim Qomu Cunski, me cilin do të lasim për padyshim dhe ndryshimet kushtetuese, por fillimisht do të ndalemi tek qeveria teknike, kryeministri teknik, por dhe zhvillimet të tjera politike nga aktualiteti. Gospodine Cunski, vi blagodaram, shoh veçer vas te sonas. Dobro veçer, blagodaram za pokanat. Дали ке учествувате во техничката влада која ке има мандат да оневозможи политичко влијание врз клучните државни институции за време на изборниот процес? Прво, крајната одлука за тоа дали ВМРО ДПМНЕ ке учествува или нема да учествува во техничката влада е одлука која што треба да се донесе од страна на органите на нашата партија. Тука мислам на извршниот комитет на партијата и на централниот комитет на партијата. И очекувам дека во следните неколку недели, таква одлука ќе се донесе, односно ќе го види јавноста нашиот конечен став. Ако ме прашувате за моје лично мислење, дали јас мислам дека треба ВМРО ДПМНЕ да учествува во техничка влада, ќе ви одговорам афирмативно. Јас лично сметам дали тој став ќе преовлада во партијските органи и тела, ќе видиме во следниот период, но сметам дека тоа е потребно од повеќе гледни точки. Прво, анкетите на јавното мислење, но и секојдневната комуникација со граѓаните статистички не покажува дека 8 од 10 граѓани се незадоволни од правецот во кој што се движи Република Македонија. Што значи, тие граѓани очекуваат промени. За да им обезбедиме ние на граѓаните промени, да обезбедиме демократски фер изборен процес, сметам дека е потребно да влезе ВМРО ДПМНЕ во институциите. Примерно, 5 институции во кои што ќе добие раководни позиции, за да можеме да гарантираме колку што има капацитети од гледна точка на надлежностите на тие органи на управата, дека изборниот процес ќе биде фер, кредибилен и граѓаните да може низ демократска призма да го изразат своето право на гласање. Значи, вас лично не ви треба време за да размислувате долго дали треба или не треба да бидете дел од техничката влада, за разлика од вашата партија, што и треба у наводници време за размислување. Сметам дали... дека во секој субјект е потребен диалог. Во секој субјект е потребен диалог и сметам дека е разумно за таков тип на одлука сите да размислиме, внатрешни дебати да се одвиваат, да ги слушнеме ставовите на органите на партијата и потоа како колективно демократско изразнување да кажеме кој е партискиот став. Јас како потпредседател на ВМРО ДПМНЕ сметам дека е моја одговорност и да размислам и да го кажам тој став и затоа велам тоа е мој личен став, да. А ќе видиме во следниот период кој ќе биде ставот на партијата. Дали ова размислување што ќе треба со недели, неколку недели или денови за градење став на вашата партија, евентуално е неучеството е евентуалното неучество е резултат на фактот што Таля Џафери ќе биде премиер Албанец? Дали е поврзано со премиерот Албанец целото ова размислување, да кажеме? Во недостаток на концепт, заради преобемната корупција која што гледаме на секое поле, таква демагогија слушам посебно од представниците на ДУИ. Тие, ако сакате, можеме подоцна да ги коментираме зашто мислам дека има такви изјави, посебно министерот за надворешни работи и подпредседател на ДУИ Османи постојано зборува за албанофобија. Точно е дека постои фобија, но постои фобија од одредени структури во ДУИ. Фобија не од ДУИ како политичка партија, не може вие да стравувате од било кој политички субјект, бидејќи политичките субјекти се подложни на промени, но факт е дека има сериозна колизија во вредности од систем кој што ние го имаме како луѓе, со вредности од систем кој што го имаат поединци во раководството на ДУИ, за кој што гледаме сериозни сомнежи за корупција, од кој што не можеме да видиме ниту еден конкретен проект за било кој граѓанин на државата, независно дали името на граѓанинот е Висар или Виктор, дали е Јаона или Јована, не гледаме напред. Значи, велите, у наводници, не фобија од премиер, технички премиер Албанец? Јас велам дека имаме сериозен отпор и негативно мислење кон концептот да има технички премиер од редовите на политичкиот субјект ДУИ, односно од актуелното раководство и луѓето кои што сега го водат тој политички субјект. Пак ќе ви кажам мој личен став. Израснат сум во средина мултиетничка, мултиконфесионална, имам многу пријатели од различни етничности со верско изразување или луѓе кои што и не веруваат во Бог, но јас ги церам луѓето по нивните квалитети, по нивното однесување, по моралната вредност и нивните етички гледишта кон работите. И затоа велиме ние сакаме оваа држава да ја водат, помакар и 100 дена, квалитетни луѓе кои што немаат бреме
на ваков тип на негативни појави кои што ги има во нашата држава многу подолг период. Што мислите за Џафери како председател на собранието и да ве подсетам дека во 2013 година беше министер за одбрана во владата на Груевски, тоест на ВМРО ДПМН? Исто како и што актуелниот министер за надворешни работи Османи бил дел од таа влада, па сега зборува против таа влада. Мислам, тоа говори за тилот. Јас мојот став ќе го кажам, јас сум го кажал, а сметам дека луѓето кои што сега се дел од ова раководство на ДУИ, луѓето кои што се наименувани функции во моментот од ДУИ, на најисторините именувани функции, од кои што гледаме постојано злоупотреби, не треба понатаму да бидат на вакви високи државни функции, бидејќи тие не покажале одговорност спрема својата држава, а не покажале одговорен пристап и спрема својот народ. Кога сме кај ДУИ, дали останувате на ставот дека ако победите на следните избори, нема место за ДУИ во владата? Наша посакувана опција е да формираме реформска влада, влада која што ќе биде базирана на политики, влада која што ќе биде базирана на привлекување на странски директни инвестиции, на отварање на нови работни места. Ете, ни става призма само да се вратиме на делот тезите. Го слушавме министерот Османи како зборува за албанофобија, така? И сега, нели, антиподот на албанофобија е да ги сакат албанците кои што живеат во оваа држава. И вие, доколку ги сакат албанците во оваа држава, веројатно како министер за надворешни работи, наместо да потрошите 10 милиони евра на самопромоција, ќе сте обезбедиле некоја нова странска директна инвестиција во Тетово или во Гостивар. Вие веројатно ќе сте обезбедиле повисок стандарди луѓето наместо да се иселуваат, достануваат да живеат во вашата држава. И затоа време е да престанеме да зборуваме за такви теми и време е идна коалиција со било кој субјект да се базира на политики и на тоа што можеме ние да направиме, да имаме успешно образование, да имаме здравство кое што не ги тира нашите граѓани, јавно здравство кое што не ги тира нашите граѓани да трошат стотици и илјадници евра на месечна основа да се лекуваат во приватни клиники или надвор од нашата држава. Тоа е тоа. Тој е тој фундамент врз основа на кој треба да ја градим идната влада. И верувам дека посакуван партнер со кој што ќе можеме да го оствариме тој резултат се представниците на албанската опозиција. А на ДУИ ке им се одмаздите за 2016 година? Не се работи за било каква одмаст. Се работи за тоа што е во интерес на граѓаните. Политиката не треба да гледате низ призма на губиток, како што актуелното владино мнозинство гледа, туку треба да гледаме низ призма на надеж и подобро утре. Ако сакаме надеж, треба да ги гледаме работите позитивно и афирмативно. Како да изградиме успешно општество базирано на вредносен систем кој што значи успех, резултати, добри политики и добри инвестиции. Воопшто не се работи за одмазда, се работи дури јас би рекол и за добронамерен чин кој политичкиот субјект ДУИ, бидејќи доколку и добро му се мисли на тој субјект, местото му е во опозиција, каде што ќе може да се реформира, нови кадри да превземат партијата и можеби некој ден повторно да биде дел од некоја идна реформска насочена влада. След два дена имаме самит во Брисел. Македонија пак ќе биде во чекална, Албанија ќе треба да продолжи понатаму. Ние остануваме на чекање заради уставните измени за кои вие категорично сте кажале цело време дека нема да гласате. Дали се гледате себе си како блокатори на европската иднина на Македонија? Доколку разговарате со представници на голем број земји членки, тие во неформални разговори ќе ви кажат дека најголемата блокада која што Македонија си ја поставува на самата себе си е недостатокот од реформи. Распространетата корупција на секое поле, кој што евидентно беше нотирана во, по мој став, најнегативниот извештај кој што Европската комисија го има дадено за Македонија. Гледаме секојдневно неиспорачување на клучните реформи насочени кон владење на правото, борба против корупцијата, реформа во правосудството. Македонија да беше успешна земја, да чекореше напредно ко позитивно кон патот на реформите, верувам дека немаше да дојдеме ни до ваква ситуација. Ние велиме дека треба на достоинствен начин македонските национални интереси да бидат заштитени и да Македонија да чекори напред во евроинтеграцијскиот процес, но при тоа никој начин да не биде оштетен националниот идентитет на македонците кои што живеат во оваа држава.
Имаме план, имаме концепт како тоа можеме да го реализираме. Верувам дека со дипломатија која што е насочена помалку кон само промоција на личноста и градењето на култ на министерот за надворешни работи, туку дипломатија која што е насочена кон постигнување на политички резултати, посебно во комуникацијата со земјите членки, може да се постигне некое такво решение кое што ќе значи и заштита на националното достоинство на македонците и успех во евроинтеграцијскиот пат. Уставните измени се услов. За ова што викате имаме план, ја имаме изјавата на високиот амерички дипломат. Последна што ја направи за токму за чекањето или плановите кои се кажуваат кога ја праеше компарацијата со купување на кола. Ја слушнав изјавата од господинот Обрани. Изјавата беше не треба да верувате на оние кои што ви велат дека нешто ќе направат, а притоа не ви кажуваат како ќе го направат тоа. Ние со месеци презентираме и кој е нашиот концепт, кои се нашите очекувања и од Бугарија, како наш сосед, кои се нашите очекувања и од Европската унија. За вас. Јас никогаш не навлегувам во тоа што зборува представник на странска држава, бидејќи вие ме прашавте за таа изјава, јас ви велам дека ние нудиме концепт и нудиме план. Ние велиме да за евроинтеграцијата, да за националното достоинство и точно го трасираме патот врз основа на наш развиен концепт, како тоа може да се постигне. Патем ќе ви кажа, ВМРО-ДПМНЕ во последните неколку месеци понуди концепт со модел на хрватски устав. Тоа е план за решение. ВМРО-ДПМНЕ понуди концепт со одложна примена на уставните амандмани. Тоа е план и концепт. ВМРО-ДПМНЕ понуди концепт кој што значи очекување дека Бугарија како наш сосед ќе ги почитува пресудите на Европскиот суд за човекови права, кој што е највисок европски стандард за почитување на човековите права, очекување дека европските институции ќе дадат гаранција дека понатаму нашиот евроинтеградски процес ќе биде оценуван единствено врз аки комунитерот, односно тие објективни критериуми кои што ги има Европската унија. Сметам дека било кој од тие три концепти може да се реализираат и може да значат напредок на Македонија, а истовремено заштита на тоа што е значено за сите македонци кои што живеат во оваа држава. Во меѓувреме, Македонија останува на стендбај. Сакав и за уште едно друго прашање да разговараме. Дали вашата партија има прст во организирањето на протестите во Чашка против паралелка на албански јазик? Јас за такво нешто не знам. Тоа што го видов од ситуацијата таму е дека постои сериозен конфликт помеѓу градоначалник од редовите на СДСМ и директор на Државен просветен инспекторат од редовите на ДУИ. Колку што следам во јавноста, ДУИ и СДСМ се дел од иста коалиција на централно ниво. И фактот што тие не можат да си ги решат меѓуседните на согласување, фактот што не можат да се согласат за толкување на законски одредби, говори дополнително за хаосот кој што овие два политички субјекти го нанесоа на Македонија во последните 7 години на секое поле. Според мене, треба да се почитуваат законите и ако се почитуваат законите, ќе се најде веројатно решение кое што е на задоволство на сите граѓани. Но вашата партија ги оправдува протестите на жителите. Ставот на вашата партија е, ќе цитирам, причината поради која се раѓа револт кај жителите на Чашка е поради тоа што во населено место нема жители од други заедници освен македонци. Во сите населени места во општина Чашка, каде што има други заедници, наставата се одржува на нивниот јазик. Значи, ако нема албанци во Чашка, децата албанци треба да патуваат со километри за да учат на албански јазик. Нели е парадоксално ова за 21 век, господин Муцунски? Прво, обврската за обезбедување на примената на овие стандарди во образовниот процес, ке ви го кажам тоа и како градоначалник, не е на Обштината, туку е на Министерството за образование. Доколку не може да се обезбеди соодветен образовен процес, на било кој жител на оваа држава, независно од каде живее, има начин на кој што инфраструктурно може тој да му се обезбеди транспорт, да го добие своето образование. Така да, а не ова некој баук, законите предвидуваат решение за оваа состојба. Јас го делам ставот на граѓаните дека треба единствено во оваа ситуација да се почитуваат законите, а доколку се почитуваат законите, има решение. Проблемот е ке повтарам. Градоначалникот на СДСМ прави едно, директорот од ДРУИ прави друго и на крај тој што страда е се граѓаните. Македонци протестираат и не ги пуштат нивните деца да учат
заради паралелка на албански јазик. Не мислам дека тоа е причината, мислам дека причината е недостатокот на инвестиции во тоа училиште, необезбедување на соодветни услови за било кој ученик, доколку ја погледнете содржината на тој процес, на тој протест, најмалку е по мене поврзан со етнички аспекти, а најмногу е поврзан заради тоа што се обидува некој да етнизира одредени состојби кои што ги има во општината, а притоа не создал соодветни услови за било кој ученик во општината. Господине Муцински, благодарам што вечерва бевте со нас. Благодарам и на вас.